Скопје во 20-тиот век претрпе две големи трагедии. Едната е скопскиот земјотрес, кога 4/5 од градот беа срамнети со земја. Другата е Холокаустот, кога цела една етничка група за секогаш исчезна од овој град. Третиот Рајх е ветел на бугарската влада, дека за секој испорачан еврин или еврек од Македонија ќе добија по 300 рајхсмарки. На 11 март 1943 година 3313 еври биле донесени во дворот на Тутунскиот монопол, натоварени во теретни вагони, и заедно со битолските и штипските еври биле одведени во правец на гасните комори на логорот Треблинка. Во три композиции заминале повеќе од 7000 граѓани на Македонија. Оттаму се нема вратено ниту еден од нив. Една од многу лошите моменти на тоа време беше која ги депортираа евреите. Приквечер дојде од уќен Бато, комши беше евреи богати, дојде да се поздрави. Секој еден сабајле ќе дојеше дома да ме разбуди или ја ќе и да вкајне во комши одма, да се поздрави со мене, дека утре идат у логор, ги носат от логор. И тој ден никого не пуштава да иде дискочи, нас не пуштава, свите строго затворено. И кога гледаме од пенџерето, затворено пенџерите за там, и ги носат евреите. Со коли, пешки, бовчиче едно. То може да понесе, ќе понесе и ги носева у монопол. Рапа на Киселова, ако ти идеш, тука, тука е монопол. У фабрика цигари, пред дворието имаше една дугачка барака. Сите беа сместени, машко, женско, свенатри. Значи, тоа тука беше ВЦ, тука беше, све беше тука. Да ми извиниш, сега нужда вршеа тука едни врз други. Беа измачувани многу со тоа. И луѓето беа затворени у оние вагони, кои вратата се затвараше од надвор. Мали едни прозори на кои имаше решетка. И тогаш мене ми дојде таа до увото дека им давале вода на луѓето, евреите, што ги затвори унутра, солена вода. Ја како дете тоа не може да сватам што значи на некого да му даваш солена вода. Ми даде родителите леп, неколку парчиња завиткани во некој крпчиња и врзани како топка за да можеме да ги джитнеме преку зидот, преку ограда. А знам дека у Зембил мојот татко или мојот чичко, не знам кој беше, понесовме вода и нешто храна. Им даваше на луѓето таму. Углавно народот од Скопје, значи многу, многу се залагаше да ги помогне колку може повеќе евреите. И Савајле, ја реко, Бато, сакаш ли да бегаш? Како бе, Сурио? Ајде со мене. У комшилок имавме еден Шнајдер Сами. Он, Бато и чичко му, двојца чичко симе, Алберт и Здравко. Зедо едно мало ташниче вака, кавак ташна. Веројатно пари беа тоа, знатници. Преко Јанковиќ избегава. Али татко ми беше среќен што им ја даде таа вода и таа храна. Знам само дека плачеше и ме стави пак на точакот. Ја поред гиданот и се питам зашто овој човек плаче. А детето рефлексно, ако татко му плаче, и тој плаче. Заплакав и ја, а зашто ја плачев, не ми беше јасно. Против тоа сум бугарите што се фале дека ги помагале евреите. Не е точно. Македонците да, али бугарите не. Спи тренерот, па он беше прво тренер у Хајдук. Човекот е без еврин, имаше жена и дете. Ке настрадаше он, кога ги взима евреите. Бугарите го затвориве у Тутино комбинат. Арно, ама тој нашиот секретар, македонец, чул дека го затвориле Шпит и иде кај главниот овдека на милицијата. И го симна у Врање. Иначе возот
отиде и он отиде. И тамо го запнали, го снимна тога. Така го спаси и Македонија го спаси. Али добар тренер. Тако тренер у Скопје до сега нема го. А он нека му е. Он ја направи Македонија да цела Бугарија се тресеше од нас. У прва сајазна лига на Бугарија, сите клубови имаше 18 клуба. Ни еден клуб не можел да не чепа.